Тие се изолирани од едно семејство, од една фамилија. Во комуникација беа и со Министерство за внатрешни работи, ОВР Прилеп, и со епидемиолошката служба од нашиот град, од Центарот за јавно здравје. Инаку, контролата на полицијата не е, овој, заостаната и продолжува и понатаму. Така да, контролата на сите тие, овој, изолирани случаи од село Десово, мислам, е под контрола и ги знаеме сите, овој, заразени, заболени, дека не се движат никаде, не излегуваат, од кога, овој го кажувам, од кога се воспостави комуникација, тоест од кога се позитивни. За претходно никој не може да каже. Важно од кога се позитивни, тие се под контрола и мислам дека нема сомнение дека тоа функционира. И добро е што е од еден кластер сите тие, седум заразени има, да кажем, иста фамилија се, и тоа прва заболе мајката на, не ми текнува името и презимето, од семејството, најстариот член, што воопшто не излегувала од дома. Значи, и донесле од надвор тука. Така да, никогаш со овој вирус не сме начисто и на сигурно од каде може и кога може да дојде.